Поддршка за невработените лица кои сакаат да започнат сопствен бизнис. Агенцијата за вработување во Тетово во соработка со Агенцијата за претприемништво и консултантската куќа ЕСА доделија ваучери за самовработување. Со оваа мерка, 34 невработени лица ќе започнат сопствен бизнис, за што како олеснување ќе добијат неповратни средства во висина од 3000 евра. И тоа е мерката од Оперативниот план 2012-2013 година од Агенцијата за вработување на Република Македонија. Всушност ги одбравме 34 најдобри бизниси кои што истовремено ќе отворат нови работни места. Фактички тоа е мерката самовработување. Значи, самата мерка кажува дека тие лица ќе се самовработат во своите бизниси. Тоа се мали бизниси, од еден до тројца вработени. Во понатамошниот дел, тие исто ќе можат да учествуваат и во субвенционирањето, исто од оперативниот план на Владата на Република Македонија, предвиден за 2013 година. Кредитите предвидени за оваа мерка за вработување ќе поддржат набавка на материјали и опрема за мали бизниси, најмногу сендвичари, бутици и земјоделски стопанства. Самиот кредит е за невработени лица, значи тоа се невработени лица кои што се активни баратели на работа на Бирото за евиденција на невработени лица во Агенцијата за вработување. Тука спаѓаат, значи, млади лица до 29 години, долгорочно невработени лица, исто така сите оние кои што бараат работа и тешко се вработливи на пазарот на труд. Сите тие можат да ги отворат овие бизниси, а олеснувањата се добиваат 3000 евра, во висина, значи, од 3000 евра е кредитот, односно грантот од UNDP во неповратни средства. Сите тие може да ги користат, не добиваат во пари, добиваат во материјали за работа, тоест за бизнисот, сето она што му служи на бизнисот и во бизнисот. Според податоците на агенцијата, од 2007 до 2012 година, преку програмите самовработување и формализирање на постојни бизниси, евидентирани се 4905 бизниси.